Нашето семејство доживеа физички терор и бевме претепани, а сега доживува длабока психолошка болка и голема неправда. Се жали штипјанецот Вејсел Демиров на неправосилната првостепена пресуда од страна на Основниот суд во Штип за инцидент што се случил токму на Нова година помеѓу 2020 и 2021 година. Тогаш вербална расправија со сограѓанин за паркинг место избумнала во физичка пресметка која Вејсел тврди дека неговото семејство било физички демолирано. Основниот суд во Штип по повеќе од 4 години од настанот донесе одлука со која Демиров и неговите двајца синови неправосилно се осудени на по 2 години казна затвор. Не сме задоволни од пресудата никако. Јас сум убеден дека правдата ќе испадне. Мора да испадне правдата или во апелација, или у Скопје. Со ваквата казна не се согласува ниту неговиот бранител Емил Нетков. Надвор од сите лекарски уверенија, сите, целата перцепција на настанот, судот не сакал да ги земе во предвид. Односно донел едностранна пресуда, базирана не врз основа на законски и подзаконски акти, не врз основа на лекарските уверенија и свидетелите, туку врз основа на лична перцепција на судот. На вака донесената одлука, Вејсел и неговиот бранител поднесоа жалба до Апелациониот суд во Штип.